Не само Арсовска, туку целото нејзино семејство има бугарско државјанство. Ова е удостоверението на Ангел Арсовски, сопруг на госпоѓа Арсовска, издадено во 2010 година. Идентично, исто како и Арсовска, и тој има бугарска лична карта. Со име и презиме, со номер, со гражданство. Бугарската лична карта на Ангел Арсовски е издадена еден месец пред бугарската лична карта на Данела, односно на 3 април 2017 година. И неговата, исто како и онаа на Данела, е сѐ уште важечка. Валидноста, односно веродостојноста на овие документи кои ги објавуваме, се потврдува преку официјалната интернет страница на Министерството за внатрешни работи на Република Бугарија. Со внесување на датум на раѓање и број на документ, во овој случај тоа се двете лични карти, има официјална потврда за нивната валидност. Госпоѓо Арсовска, со лаги ја започнавте кандидатурата, со лаги ја започнавте кампањата, со лаги ја завршувате. Ги излажавте скопјани. Не сте независна. Целото режимско ВМРО-ДПМНЕ стои зад вас.